Измешани чувства меѓу жителите на Шкотска по историскиот референдум, радост кај поддржувачите на идејата да се остане дел од Велика Британија и солзи и неверување кај оние кои чекаа пресврт во својата земја. Ова покажува дека многу луѓе во Шкотска се уште не сакаат независност. Но сепак излезе добро бидејќи и стана јасно дека не сме сите среќни како се работите сега. Јас бев загрижен, но ова е навистина супер. Политичарите се свесни дека прва работа што треба да следува е да се обнови единството на земјата, која се поларизираше по вчерашниот референдум. 55% од вкупно 4 милиони шкоти гласа против независноста на земјата, останатите за окружија да. Шкотскиот прв министер, кој беше предводник на идејата за независност, го призна резултатот и побара од Велика Британија да си го одржи ветувањето за поголеми овластувања на институциите во земјата. Го почитувам судот на нацијата и ги повикувам шкотите да ја почитуваат оваа демократска одлука. Олеснување во Даунинг Стрит, британскиот премиер Камерон ги поздрави резултатите од референдумот. Тој вети брзо исполнување на ветувањата, поголеми овластувања на парламентот во Единбург, што ќе значи парламентот да одлучува и за даноците, за должувањата и за социјалните бенефиции. Сега е време да застанеме заедно, да тргнеме напред и да изградиме подобра иднина за Велика Британија. Вчерашниот референдум го одбележа и инцидент кога при пребројувањето на гласовите се огласија сирените, па сите мораа да ја напуштат спортската сала. Не е јасно што го вклучи алармот. На референдумот за независност за прв пат гласа и тинејџерите на возраст меѓу 16 и 17 години. Ваквата одлука беше донесена од првиот министер на Шкотска, бидејќи се сметаше дека младите во поголем број ќе ја подржат независноста.